По Преспанското и Мавровското, сега и Дебарското езеро полека исчезнува. Ова епидемија која ги зафати нашите езера и ги загрижи граѓаните на Дојран на западот Охрид. Репортажата ја направи единствениот Кузма Статива. Мртва стража на Охридско. Овој охриѓенец реши 24 часовно да го чува и да го надгледува езерото. Кажете ми, зошто го прави тоа? Како зош го правиме? Не гледате вие што се случи со Преспанско на езеро? Кој испушча? Значи, ние не смееме да дозволиме овде вака преспански сценарија да има. А колку време го прави тоа? Од петокот. Со јурета се менваме на 8 сати. Ко антибиотици што се. И име си кладовне. Watchmen's from Varosh. Varosh-мен's. Као се вика тоа на англиски. Да, а кажете ми конкретно од што го чувате? Од што го чуваме? Што му се случи на Преспанско гледаш? На Дебарско, на Тиквешко, црно го направа. Ги снима. Да, па не се дозна од што... А што ти велам? Не се дозна што е. Скопјанишчева демне, тие со лајца да мрт ќе го истркет. А не овдека? Што е? Нешто ги... И баш кај гледаш што се случи Преспанско? Погола си ојде целото тамо, нищо, ни машина, ни плочки, ни казанче, нищо бела техника нема. Овде кај нас, кога ќе се повлечите зерото, знаеш што ќе види? Бела техника, машини, казанчина, плочки, па пола Охрид ќе мојат викендиците да ја реновират со тие плочките шест. А, значи, вие сакате да кренете еколошката свест за да не фрлаат чуд во езерото, така? Ние бе, човек, ние со јурета чекаме, поке се повлечи први да заиме некој машинче, да изреновираме викендичкава машина, да заиме плочки, казанче, нешто, да заличи тамо први, оти тоа ќе го грабне одма. А, за викендицата. Кај знаеш бе ти оти викендица имам јас? А, сега ми... Нема врска. А зашто бе ти не си ја донеси женичката Охрид овде вака за викенд, за 8 март да си ја почастиш? Не ми е жена се уште, кај јас сум новинарска плада за викенд и пари. Абе како ќе ти биде жена која за викенд не ја носиш само на одмор? А за пари си земиш кредит од Кредисимо, си дојте овде вака, знаеш, убав попуст ќе ти дам. Кај мене сопчерно, бе милина. А кој ќе во чува езерото? Ти реко бе, Јуре се менваме со Јуре! Јуре! Ој, Климче, не го тупи! Ано го, Јуре!